Преку програмските активности на општината Берово, предвидени во работењето на Општинското основно училиште Дедо Илјо Малешевски, во завршна фаза е проектот за реконструкција на дворната ограда при ова училиште. По подготвен проект и изработена тендерска документација, фирмата изведувач е веќе при крај со градежните активности на оградата од задниот дел на училиштето. Самата ограда беше предвидена со бетонски и метален дел. Во рамки на последната фаза од проектот за изградба на дворна ограда, предвидено е и осветлување на задниот дел од училиштето. Средствата за реализација на проектот се обезбедени преку буџетот на општина Берово, преку наменските ротации од Министерството за образование и наука за Беровското основно училиште. Должината на оградата е во должина од 99 метри, а вкупната сума е околу 470.000 денари. Инаку, претходно се реконструираа и спортските терени при ова општинско училиште со поставување на нов асфалтен слој, заштитна ограда и осветлување на спортскиот терен.